родителските избори на евентуални парламентарни избори, дори да е повика и околу некакви симоли и убиства. Како го коментирате? Знаете како, мојата политичка партија вчера даде реакција за ваквиот настап. Што и да, јас сум од крв и од месо, јас сум транспарентен човек, јас сум нормален човек во оваа наша земја. Само ќе кажам, забегана работа заради тоа што се претара. Зборовите на употребата никој пат не биле. Јас сум бил во притвори, пред притвори, со одземени пасоши, лично. Сум објавал политички бомби, сум внимавал секој пат на зборовите кои што ги користам. Не знам со моите правни советници, ќе консултирам дали треба да тужам, заради тоа што тоа индицира, обиди за убиство, зборува за жестокост, некоја некаква, не знам каква, или слично. Тој тоа што го прави прво зборува за него, но во најмала рака, најблаго кажано, е забегано. Така да, времето ќе покаже што е што, тука сме сите, мала земја сме, се знаат сите детали и работи. Каква може да очекуваме? Јас, ние како Социјалдемократски сојуз треба да имаме одлука пред Конгресот. Отприлика, кога одиме со еден ваков пристап, логично е сите политички субјекти да дадат своите сугестии на одредени имиња кои што застануваат зад еден ваков концепт и секако тука треба да се изнајде заедничко име зад кое што сите конечно ќе потврдат дека застануваат зад концептот за заеднички кандидат, а со тоа и ние како Социјалдемократски сојуз на Македонија би ги донеле одлуката, одлуките, така да идната недела е периодот на носењето на одлуките за личноста зад која што заедно би застанале. За албанските партии по прифатлив е кандидатот Сево Пендаровски. Јас нема да коментирам реално, прво зборуваме 30-тина политички субјекти за имињата и верувам сите анализи и сублиматот од самите анализи ќе го извадат на површина идниот председател на Република Северна Македонија. Кои се условите на Касами и што всушност вие сте подготвен да дадат од тие негови барања? Нема услови, анализи кои што рекоа дека ќе ги направат прво како опозиционна партија, што е најдобро за нив како политичка партија, но предимствено ќе се водат од интересот на граѓаните. Ќе направам обид да се слушнам и евентуално да се договориме да се видиме со господинот Зијадин Села заради тоа што сакам да разговарам стварно со сите. Јас зададов вчера коментар за причините, да, разбирливи ми се самите причини и зедов дури и обрска дека ќе разговарам и со министерот и со градоначалникот за да се надминуваат ваквите непријатни ситуации, најблаго кажано, затоа што државата наша е исправена пред важни одлуки, треба да се бира татко на нацијата, без разлика дали ќе е жена или маш, нели, во процесот зад кој што ќе застанеме, сепак е важно и времето во кое што се носат овие одлуки се исто така многу важно. Во Марокомане најави замрзнување, значи, на своето учество, по носењето на системските закони, дали тоа значи дека реформите ќе бидат не сум целосно во тек. Добив прво информација за некоја одлука која што е донесена од страна на пратеничката група и на ВМРО-ДПМН и на ВМРО-ДПМН. Ке ги видам причините за целата оваа работа. Веројатно тоа како што го слушнав и ме информира е заради случувањата кои што ги води правосудството во Република Македонија. Јас ќе дадам свој коментари, но она што сакам однапред да го соопштам е дека важните работи за државата треба се случуваат заедно. Премногу важни работи во Република Северна Македонија се случија без опозиција. Како коментирате фактот дека ОЈО не поднесе истрага нити обвинителен акт против своите колеги кои што не направиле увид после 27 април? Тоа е очигледно учество во забошатување, сторничко здружување, но тие им простија на своите колеги и тие помина само со дисциплински мерки и помали платени. Принципиално, било кој политичар во држава, ако навлезе во вакви коментари, влијање. Значи, нема да си дозволам да коментирам. Но јавно тоа е незадоволно. Еве, вашата работа вршете ја како медија. Тоа е делот на awareness или свесност во обшеството или слично. Сите треба да бидеме корективи во нашето општество. Политичар кога ги коментира одлуки на суд, на јавно обвинителство, прави вака или онака влијание. Јас се користам приликата да упатам кон моите во извршната власт. Зборувам за сите. Да им падне на памет да било какви контакти, допири, влијание имат со правосудството. Како ќе направиме реформите во правосудството? Најголемите реформи во правосудството се во главите на луѓето. Мора да се менуваме сите. Ние како политичари, веројатно
учесниците во правосудните органи, веројатно и во медиумите, веројатно во јавната администрација, веројатно во бизнис секторот на секаде. Мораме да ја промениме нашата земја. Вие победивте со паролата нема правда, нема мир. До сега не сме видели доволната нито еден судија, на нито еден обвинител. Дали има една прекитна амнестија, дали може би самото обвинителство нема капацитет да води истоги, може треба да се појачат платите, да се појача персоналот. Ние од нашиот дел како влада размислуваме, еве почнавме и преговори со судиите, ќе имаме, се надевам, успешен диалог на крајот, одлуките се носат и од страната на судството и од страната на извршната власт. Намерата е да влеземе во преговори за коефициентите и подигањето на не само на платите, туку за севкупните услови за работа во правосудството, но тоа што е работа на правосудството е на правосудството. Заев доби чест да биде премиер, неам намера да судам на некому, да го обвинувам или било што. Ние сме извршната власт. Правосудството е тоа кое што треба да ги носи одлуките, а ќе помогнете сите. Ако зборуваме за тоа, за предностите, зборуваме за слабостите.